высоточка, высоточка. Высоточка, высоточка. Высоточка. Prijatelji moji dragi, da vi kažem nekog uzborovi za slednjom moj gostin. Mi se čini neka prvpad sam go videl vo živo za vreme na koncert na grupata Triangle. Triangle bea v toa vreme mošte popularna grupa. Prava na koncert, nekako promocionalen, ili može bi toa beše jedan od onija nivni golemi koncerti za koji stije smetale da je taka, so mnogo najavini zgrad, po ulicite, na asfaltite, na pješački depremini, sve gde beše ispišano ime do Triangle, vo Mladinski dom togaš 25. maj. Svi to očekuva dobar koncert. Никој не обрнуваше внимание на тоа што во предгрупа ќе биде некоја група млади момци од Кавадарци. И секој поминаше како што треба да не беа тие толку добри што луѓето едноставно заборавија дека доаѓаат на концерт на друга група. Овие момчиња од Кавадарци беа во она време далеку напред пред она што беше тогашната југословенска сцена, а не баре македонската. Ми остави впечаток едно така пуничко момче со симпатична афрофризура или покрупна фризура или фризура во подем кој свиреше бас и пееше. Минуваа години, тој човек направи извонредна македонска кариера во сосема друго поле, иако на првото заради кое сум го запознал, не го запустил. Бубо Каров, добро ти вечер. Здраво, Драган, како си, добар? Бија многу добар, гледам дека ти си добар. Дали некој те вика Лјупчо? Лјупчо? Ме викаат овие што се јавуваат за кредитите, картици, за долговите што треба да се плаат. Значи исто како и мене. Каров, да. Мене викаат Драголјуб и ја велам не, овде Драган. Ја знам дека на мојот покоен татко му се случи да на телефон звони телефонот, дига слушалка и прашува некој таму Лјупчо ми треба, грешка сте дечко, нема Лјупчо и го затвара телефон. Значи толку е веќе од домаќино името. Да. Домашките те викаат Бубо. И... Од синовите и жената? Од родјење. Од родјење. И внуците? Внуците ме викаат Бубо. Да, и тоа инсистиравме, немаше потреба многу да инсистиравме, да не викаат дедо и баба. Па, полесно му е, да. И Лјупчо кој ќе каже се. Многу ми е чудно се на другите дедо и баба им викаат дедо и баба, на сватовите, мене и на жена ми ни викаат Бубо и Роки. И ве се љубоморни, нели? Не. Не зори тоа. Не, логично не и сметан. Не ни сметаш и нам, ако ни викаат така, ама поубаво е така која. И на улица некој која ќе ти викне помлад, која ќе ти викне по име, поубаво од кога да ти викне Чичко. Или дедо. Уште полошо. Да. Уште полошо. Да. Кажи ми, ова е првиот вовет на то, за тог мутака. Но, ќе се вратам на него. Години потоа, беше популарна една телевизиска серија која се каже Династија. Имаше две караконѓули кои постојано се кара, еден маж, ама и двете се кара заради него што ли беше. Во секој случај, една вистинска... Кристал и Алексис. Ете ги. А кутриот? Блейк Керингтон. А, Блейк Керингтон. И него треба да се спомене, бидејќи кутриот одеше се преку негов грб. И тоа серија беше гледана, сите сакаа да ја гледаат, едноставно во тоа време ми се чини запираше се, барем во Македонија, веројатно и секаде каде што била емитувана. Но, во Кавадарци една екипа прави една пародија која се вика Династија на кавадарички начин. Локално и исклучително популарна, што ја тебе да ти кажам сега. Ја правиш ти и една одлична екипа. Од каде идеја, ајде да правиме Династија на кавадарички начин. Има дали во Кавадарци династии? Види, во Кавадарци има династии, нормално, како и секое мало место, и како во тоа време, нормално е дека имало секаде моќници. И идејата не тргна од таму. Идејата тргна... Таа серија беше исто популярна како што се сега популярни турските серии. Значи јас обично знам шега да кажам дека таа е првата турска серија, само што беше на англиски. Да.
И ако не беше првата, беше предходно градчето Бейтон или Бенквик, ги памтиме тие сите. Бонанца. Да, Бонанца. Иако тоа беше више друга продукција, како што и сега и турската продукција не е више како истата, што, да, како што ја знае. Ова талендер. Да. И Династија настана многу многу случајно. Ако таа вечер ми се спиеше кога ја гледав, ја не ја гледав Династија. И една вечер гледав седејќи дома со друштво, ме ми се спиеше и седнав на машина за запишување, направив едно 7-8 страници пародија на Династија. Сабајето остам така, си легнувам да спијам, некаде околу 10 сат слушам, жена ми се смее. Слушам се смее некој, тоа на глас се смее. И се буде, викам, што се смее, го читам ово, си го пишу, вика, синоќе, вика, многу интересно. Го однесов на работа, колегите го видува, вика, еј, колко е добро ово. А го спремаше за тука да го правиме, да, за тука, да, па како ќе го правиме, вика, кој ќе ги глуми овие волку ликови? Па ние. Како не, кој ќе глуми од нас, никој не глуми у живот, ние сме новинари сите. И па ќе пробаме, така да... После ми на драж на цел тој проект имаше тоа што луѓето што учествува во изведбата на Династија, никој не беше професионален артист. И глумеа сите, и на крај беше глумеше хигиеничарка Ангелина, глумеше колегите Паула, Јовица, Марија, јас глумев 2-3 улоги, Сачмо го играше Блейк Керингтон. И капак на се беше директорката кога ја убедувавме Фруска Костадинова да пифати. Па во прво време не беше, па на што ќе кажам? Но да, не знам дали ќе успеам, ама мислам дека се вадеш, она знаеше дека ќе го изведе тоа успешно. Меѓутоа и сепак имаше директорска позиција и башка имаше Алексис, најнезгодната оваква улога, најклетата да речам во Династија. И успеавме и неа да наговориме, така да цел колектив буквално сите од прв до последен се припознавали кавадарчени во некои од улогите трансформирани на кавадарчки начин. Па не сум ги прашал, ама се препознава. Се препознава. Се познаваше дека се препознава. И сега таа приказна која е успешна во кавадарци локално, може би тука Неготино. Слушај неготинчани, нели? Да, неготинчани слушаат по дефолт. Да, добро. И да. Затоа постои радио Кавадар за да може неготинчани да слушаат. А, да не бидат и они на некој начин обесправени, така а? А нивното радио? Нивното радио нормално, само тоа не може да префрли од маринските уши на кај Кавадар, така. Слушаат и неготинчани ги гледаат ова. И да, популярност стасува и до Скопје. Тоа не знам дали се сеќаваш колку беше случајно. Ние имавме обврска како локална радиостаница, втора програма ни беше матична куќа на локалните радиостаници. И имаше една информативна емисија Радио Панорама, во која што учествувавме и ние со прилози од локалните радиостаници. И не знам кој предложи, мислам дека некој од техничарите, ако не се лажам, покојни Борче предложи, дај да испрати ми емисијава да Династија. И Династија ја испративме и нема никаков одговор таму. Дали им се бендисала на луѓето, дали не им се бендисала. Емисијата стигнала до кај вас, у Радио Урнемес. Меѓутоа, од вас, веројатно, некој не ја преслушал. Отишла, сега ова го раскажувам за да сватат луѓето. Ти го знаеш патот како одеше бришењето на лентите. Да. Се собира и оде на магнетниот апарат за бришење. Да, тоа е една кутија, пред... кога се става да. Лента да поблечи рачки и никад кога да не е снимено да, ништо. Да, кога ништо да не е снимено. Меѓутоа, секогаш имаше техничар кој беше должен да провери што брише. Левтер, се сечеваш да, на Левтер, га, ја преслушал лентата и си ја ислушал цела. И ја враќа у втора програма, ја носи кај Милка и вика, Милка, ова, мене ова, мислам дека не треба да се брише, погрешка е, изгледа пратено, преслушајте го уште еднаш да го вратам, ако треба, после ќе го бришиме. После дошла во рацете кај тебе и кај Љупчо, сте ја преслушале и се сеќам, ти ми се јави на телефон, пошто ние више се знаевме од предходно, нели? За да договориме да иде на Радио Урнемес и тогаш ја доби републичката популарност. Но како оди емисијата? Емисијата е испраќена
по автобус од да. Кавадарци. Наш човек ја чека во Скопје, бидејќи е на касета, Радио Кавадарци, не можеше да ни ја испрати, веројатно да извади од една, од еден формат во друг, па доаѓаше кај нас на касета, па ние префрлавме ноќта на, да. На студиска лента, за да оди утредента. И изворено мина. Јас морам да кажам две-три работи сега што се исто битни. Што јавноста малко ги знае. Јас слободно можам да речам сум имал невидена среќа у тој дел на мојот професионален живот. Прво у Кавадарци можам да речам дека направив кариера локална што е стварно што секој би ја посакал. И многу брзо се случи и префрлувањето тука во Скопје. Секој би сакал. Еј, знаете ли како звучеше тоа у Кавадарци која ќе чуеш на радио Драган Костич, Љупчо Димитровски, емисијата ја реализира Еми Нунџел. И сете тоа беа имиња кои што за ние што бевме во таа бранша беа малтене недостижни. Ја имав среќа да се познам со тебе по музичка линија од друга страна, меѓу што другите луѓе не ги знаат. Војко Рафаеловски кој дојдов, Чедо Јахимовски тогашниот директор, се тоа имиња и ја имав среќа во таа постава да работам и да дојдам во втора програма на Радио Скопје и да дојдам во тогаш најпопуларната емисија Радио Урневес, во која што мислев дека ќе работам. Прилози, прашање беше дали ќе влезе во водителскиот дел. И одведнаш Војко ме, ти и Љупчо ме фрливте у водителски води, не само што ме фрливте, едва и чекавте да се појави некој посебно на Сабајлет. Се сечаш, ели? На Сабајлет никој не сакаше да води, ај Бобо сега ти да водиш на Сабајлет. Тоа ми беше многу драго и многу работи научив и многу ми е драго и на една работа до ден-денес се сечам, јако дојдов у Радио Скопје, Љупчо Димитровски имаше 38 години. И дома на седиме со еден пријател и викам, леле, не знам со овој стариот со уредников, Љупчо не ли беше уредник на контакт направил, со овој стариот уредников како ќе се договаја, ја имав 25 години тогаш. Значи, мене Љупчо Димитровски ми беше стар на 38 години. Кога напунив ја 35 години и на деца ми викам тоа, почнаа на зезање ми викаат да, стари. Тогаш сватив колку е глупо за било кого да кажеш дека е стар. И да му ги споменеш годините. Да, или па да му ги споменеш годините. Ако нема... сам не ги споменува. Ма немаат тврска годините. Годините ништо не значи. Бројки. Да. Ти личам на 25 годишни? Ма не, тама работа. Лаже сликата. Да. Кажи ми, од тука до К15, колку беше голем чекарот? Па, тешко ли одеше? Како ги најде луѓето? Втора одскочна даска и тоа беше фактички испојат, може би, помеѓу мене и Бранко и Васко. Нарава, да не го заборавим, значи, во склоп на Радио Урневес, меѓу тоа функционираше како посебен проект. Тоа беше дел од Јасна Франковска, Драгоје Петровски Цале и Мирче донес покојни. Јас и Јасна Франковска, Владко Огњановски после нели се приклучи, он и како музички соработник и во НННРВ-а почнаа и во Радио Урневес, ако се сечеваш, и Бранко и Васко почнаа првите прилози да ги прават. И тука се формира на некој начин ликовите, кои што се, можам да речам, по поминувањето у Нома радио, тука ги оформив, онака се стандардизираа ликовите на Миле Паника и на Тошо Малер. Очекувате ли кога тргна се до тоа дека искачувањето на некаква планина ќе даде такви резултати, дека едноставно К15 ќе стане национален поим? Драган, јас, човек кога се занимава со некоја работа, сигурно не ја работи ако мисли дека, ако е сигурен дека ништо не биде од таа работа. Значи, мислам дека ни торта не се прави, ако некој не се надеба дека торта ќе биде добра. Каде наоѓавте? Меѓу тоа, јас барем ни на крај памет не очекував дека емисијата ќе стане толку популярна и дека толку ќе биде гледана. Предпоставувам дека и вие во еден миг подоцна, не во почетокот, станавте свесни дека К15 е поголем од вас, без оглед на популярноста на ликовите. За мене не беше неочекувано, меѓутоа не можев да предпоставам дека до
до толку може да биде популярна и прифатена од луѓе. Обичана... До ден денес ми е нејасно, нејасно ми е децата како влегува у, како публика. И уште не можам да го објаснам тој феномен. Е, ние 5 години више не работиме ништо. Има 4 годишни деца кои што се сликаат со нас, кои што не препознаваат на улица сега, благодарение на YouTube. Тајната на успехот најмногу лежи во тоа што ние немавме време. Немавме време да излеземе надвор и да видиме дека сме популарни. Ако излеземе порано, ќе почнеме порано да се курчиме дека сме популарни, не сваќаш? Ако треба да се најдеме на групчик, па и да се бориме, па после да дојде овој со лисицата и ќе се договориме, и на крај и при шоп ќе отвориме. Работата ни преселуваше задоволство. Ние не бевме, не одевме со сила на работа. Нас никој не тереше со сила да правиме К-15. Ние пред се тоа го работиме ради себе. Нам ни беше интересно. Факт е дека ни становише се потешко. Факт е дека почнавме, знаеш, се етаблираш веќе во обштеството. Па почнеш... Ова прв пат, може би сега го кажувам вака јавно. Сакал или не... почнеш сам да воведеш некоја контрола, да не речам цензура. Значи, цензура не сме имале, никад никој не ни се јавил по телефон. Дури ни онако викаше, да прети, ни, Бранко, да ни... Бранко? Не, апсолутно, никад. Луѓето се љутеле, сега дознаваме. А и някој за време на актуелността на скетчевите? Не, тогаш немаше никакви реакции. Имаше опомени од страна, некои... ќе ти кажа, во стилот Велам Керко, се ти е, да. Да. Од извори близки на владата, дознаваме дека некој тој се најутил. Лајава кучина да ви ја врвевте? Ние си теравме. И немаше никакви проблеми, се додека... Не знам како... Јас мислам дека клучниот момент беше тоа кога отворивме наша телевизија и кога влеговме во проектот со сателитскиот телепорт центар. Со Бубо се познавам поише од 25 години. Како сме се запознале, сме раскажувале поише пути, од кои 20 години соработувавме тесно и малтене секој ден се гледавме. Мислам дека многу добро го познавам и за него можам да речам само дека е една голема людина со толку позитивна енергија, што едноставно ја исполнува просторијата, не само физички, него и со дух и со се. Кај да влезе, внесуе позитивна енергија. Таа позитивна енергија и непосредноста со луѓето што ја остварува, на некој начин ни праеше и проблеми кога се шетаме негде, затоа што него одма го препознаваат, застануе со сите, се поздравува, си прави мовец со најобичните луѓе. И да речеме 100 метра, ако пешачиме, ако треба да ги поминеме за, не знам, за 5 минути, со него ги поминувавме за 1 саат. Сега ќе ви раскажам една анекдота. Он, у ствари, е човек кој што со сите прави муабет. Не ги дели луѓето на не знам како и
него кога му дзвони телефонот, он кај да се наоѓа обавезно се јавува. И тоа највише не нервираше мене и вас. И на состанок и на све на буба кога му дзвони телефонот, он ќе се јави и си цепа муабет како ништо да не се десило. И најкарактеристичен од тие разговори ми е имаше он еден, веројатно го знаат сите кај Вадарчан, имаше еден Вано Кьофте. Вано Кьофте, така, сите го зимаат на мајтап у Кавадарци и продавал гевречиња Вано Кьофтето и кога и да му се јави Вано Кьофте, Бубо ќе се јави и обично му бараше капчиња да му најде нотесчиња и Бубо ќе му обеке, ќе си направи како си Вано, еве тука сум и така натаму. И сега, некој период беше околу нова година, не се сеќавам која година, одамна беше, ние бевме у Бистро хотелот таму и вечерта ни рекоа утре са бајле ќе доаѓал председателот Борис Трајковски, доаѓаа таму обезбедување, проверуваа све. Помина вечерта ние заборавивме са бајле, тоа се си минјаме у хотелот и обезбедување гледаме, не внесоа у таа мензата и таму председателот Борис Трајковски, ја влегов прв, добар ден, добар ден, се свртев, Бубо кога влезе и мечка, не може да го избегнат. Не седнаа на маса со председателот, јадевме тамо, не знам што, јадевме си, правиме муавет. И едно време на Буба му зазвоне телефонот, Буба нормално се јавуе на телефонот и еј, шо преиш? Еве, Вано, ништо, седам, со председателот сме тука, ти шо преиш? Ништо. Со председателот бика, кој председател? Председател Борис Трајковски. А, стварно ли? Си купил гевречиња од него, те поздравува Вано Кьофтето, вика, ако си бил у Кавадарци, од него си купил гевречиња. Е, вика, да, ќе го поздравам. Еве ти го, ти поздрави го и му го даје, телефонот му го даје на председателот и председателот вика, кој е? Му вика, Вано Кьофтето. И Борис го зима телефонот, вика, ало, председателот на телефон. Да, да, се сеќавам, како не, многу убави гевречиња. Обавезно, кога ќе дојдам, па ќе земам од тебе, да, супер беа, да. Е, па не можам се, одма да дојдам се, јам. Така да, многу беше смешно, затвори кое, му објаснивме се. У оваа цела ситуација најсмешно беше Вано Кьофтето кој ќе му раскаже на другарите у Кавадарци дека зборал со председателот, никој нема да му верува уствари. Оваа анекдота, мислам, редко сме ја зборили, така да мислам дека ќе се подсети Бубо и ќе му биде драго да ја чуе. Ке скокнемо тука, ќе се вратиме на токму така да ми кажеш само една песна. Дали ти, од сите тие што биле, има неколку спотови, има некој кој ти е посебно интересен и драги ден денеска можеш да видиш на токму така? Па, мене посебно драг ми беше спотот на Господјице Малечка, кој што за жал го снема некаде. Тој беше сниман во Ковачница на Бит пазар. И тој спот, ако не се лажам, може би грешам, ма мислам дека освои награда на телевизискиот фестивал во Неу. Не може се најде на YouTube, го не постои? Не постои. Што стана со материјалот? Славе Димитров во една прилика ми кажа кога беше он раководител на, не знам како се вика, оделението за евиденција, дека голем број од аудио снимките се пронајдени и голем дел од видеата се пронајдени. Предпоставувам дека се некаде во депоата во Македонска радиотелевизија, меѓутоа ние немаме ништо тоа. Кај нас имаме некои аматерски снимки од Пиер Шанзелизе, од возот, од спотот со... Може ли да ја пуштиме таа? Како не може? А, патем, од толку муабет, ни жаба на суво некрека. Ова е Тикве Шовото, Вранец, Special Selection. На здраве. Нека се лизга из грло. Па најдобре, мора да се лизга. Amor, soy que tonete, pero y
да тргнеме на она со што почнавме со токму така, мислам дека е наша обврска должност, бидејќи ретко друг ќе го спомене, човекот со кој 20 работевме и кој внесуваше една неверојатна позитивна атмосфера во секоја просторија во која што се наоѓаше, а и низ кој минуваше, а сите сакаат во текот на денот да им мине. Покојниот Емин Унџел, еден од најдобрите тонски реализатори кои воопшто сум ги запознал. Е, сега ме подсети мене на првиот што што ми го направи мене, да речем професионален што сум. Ние, немо едноставно, не знаеш, не можеше човек да знае кога се зеза, кога е озбилен. Првото снимање, слаломите што ги работеше ти, одам јас прв пат на монтажа на радио слалом. И со него заедно. Рече ти, еден од добрите реализатори, ако не и најдобар, а јас би додал и аудиомонтажер на сите времења, што сум го сретнал, со многу луѓи сум работал. И се сечеваш како ги сечеше лентите на стојувањето. Да, тој беше способен да изведи буква од Драган, да изведи Р и тоа е толку негде од лентата. Така ги правевме тогаш монтажите, немаше електронски... Кој играчка во однос на тоа што умењето кој го имало? Сега, денеска, многу лесно се работи. Не, јас сум сега Емин Унџел дома сам. Секој може да биде Емин Унџел денеска. Секој сам. И седи ми вика, девел вика, расшири ги прстите, јас овие парчиња што ќе ги сечам, само вика, пази ги поред, чувај ги у случај кој ќе провериме да не треба некој да го вратиме назад. И како сече, и ми ги реди тука парчињава, ми ги нареди 8 парчиња. Тоа се прилика толкави, нели? Да, толкави парчиња, mm-hmm. висат тука од лентата, mm-hmm. и кам, ми си ги бројам од 1 до 8. Почна втор ред да реди, почна трет ред да реди, ле, вика, ме си спомеша, како ти... И он цел време вика, пази ги само да ги не ги спомешаш, што ти вика, нечке можеме да се снајдеме после. И на крај, после 3,5 сата седев овака, жива вода испотер, не можам да се пипнам, да се избришам. Ми вика, фрли ги тие, не треба. Не знам дали да го убијам, а од друга страна ми се смее. Вика, е, занат, вака се учи. Ете, гледаш, добро си научи седен пат, не ли? Да. Кажи ми сега. Или кога не искочи, не знам дали бефе со тебе. Еден период ги читавме вестите, ако се сечеш. Да? Еден период ги читавме вестите, ја некаде попладне у 6 сати, не знам колку треба да читам вести, и гледам, нема никој таму, а сигналот уклучен. И почнувам да читам вести, и ми се појавува он од стаклото, од студиото, наопаку свртен. Се качил горе на кутијите со главата надоле, ми се појавува и земал лимон, и го лижи лимонот. Кога го видов лимонот и почав веќе во Скопје, Дзенешка, подно почуваат лиги да ти печат. А пред тоа ми зборуваа за тоа спикер, ако сакаш да го зезеш, само извади му лимон, покажи му како го лижи. Тоа, он го знае тоа. Исто јас практично никад не сум го искусил, сум го слушал како што се. Беше феноменален и многу создаваше атмосфера. Онаа која знаевме сите да паднеме изморени и више, пошто тоа беше маратонска емисија, знаеш и самиот. Епа добро, кога веќе тоа го кажуваш, може би ќе скокна малку, може би многу работи ќе останат не кажа, но ова мора да ја кажеме. Морам јас да ја почнам да раскажувам, ти како сакаш. Знам само дека тоа е време пред да се пушти за сите оние помлади кои не ги паметат и не ја знаат хронологијата на насаните. Кога македонската радио телевизија правеше еден скок од старата телевизија од Нерези, требаше се направи, тоа бил еден комплициран технички процес. И процес да се направи тоа скок. Тогаш вработев ја, тогаш да. Да, преде од една телевизија од некаде таму од Нерези во оваа нова зграда. Пред да биде пуштена таа зграда, за таа зграда просто е неверојатно колкава зградурина е. Клуч имавме јас и Лјупчо Димитровски. А Емин Унџел го користеше едниот од нас двајца, бидејќи имавме дозвола да работиме во две студија кои беа единствени изградени во целата зграда. Немаше канцелари, немаше ништо освен тие две студија. И работевме, што работевме, до црна вечер. И сега треба си одиме дома. Утре са Балинта во 6 почнува Радио Урневес. Влегу, нема никој во зграда, оно, кава зграда, не постои човек, жив човек, да викнеш нема кој да те слушне. Влеговме во лифт, само што тргна лифтот, застана Загу. На наредниот кат, застана лифтот. Ајде, почнавме се смееме да викаме, викај, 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 дурне, загубивме глас, зарипнавме,
почнува сите да се редат со Вицеви, Бубо и Емин Уджел, кој нема бескрајно може да кажува. Бубо веќе беше корпулентен, му тежеше да стои. Почнав прв да се потам, да. Не можам да стојам. Па сака да седне малко, ама кој ќе седне ни завзема поголем простор. А лифтот мал. Натре Јаста Франговска веќе пред наивица на плачи е жената, не знае што да прави, веќе 2 сата поминуваат, никој не знае што да прави. Прво се смееве сите како ненормални. Да, во почетокот, да. И еден по еден почнавме да се озбилуваме, кога сфативме дека нема кој да не отвори. Да и најдна слушаме глас, некој вика од некаде низ ходник. Шо правите, ве? Некоја турска редакција, кои први се вселиле во зградата, во некоја канцеларија заборавил клучеви во своето биро и се вратил да си ги земе од кола или од што. И човекот вика, што брате внатре, му објаснуваме, па ја што да ви правам, има некој, нема никој. Памтиш ли колку време бе? Па од 7, мислам дека дока 1, навече, по полноќ. Може и повеќе. Јас не знам колку бе, ама знам дека... Задните 2 сата више беше страшно, нели ги викаа луѓето од дома. Не од дома го викаа, од Скопска Црна Гора, кај што бил на некоја слава, а човекот дојде од згора, малку и пивнало таму, па кола треба да испраќаш, нема мобилни телефони, нема телефон, па да дојде тој па рачно го крева лифтот. Крева лифтот. Бидејќи не, а утре дента наутро ние ја водевме Радио Урневес и сите кои застанувавме пред микрофон, толку се церекавме и се смеевме, а ниједен од слушателите и појма немаше зашто се смее. Да, јас се сеќавам на тоа како, колку сутепавме од смење која заглавивме и Уджел цело време правеше шеги на тоа, никад нема од тука да искочиме, не гаш тука нема никој. Па прво, ако се сеќаваш кој викавме, слушавме некоја канта, нешто тропаше, мислевме дека чистачката чисти. Кој викавме, тука дојдете, да? Нема никој не се појави. Викаме и на крај више почнаме да чутиме сите да се потиви, стана више проблематично. И најсмешното за мене, знаеш што беше? После 2-3 дена на работа некој од колегите и се ја раскажуваме оваа приказка, влегуваме у лифт и ја раскажуваме. И ми вика за друг пат вика да знаеш и ми покажува каде се отвара. Нели имаше, тогаш немаше овде на трешните врати. Ага, ага. Имаше еден простор во кавка и што може прсти да се протнат. Вика, гледај тука, вика, напипај, вика, има едно дугме, стисни го само надолу и вратата се отвара. После кога живеев у Карпош, кога заглавуваа лифтовите, сите комши и мене ме вика, комши, а ако сакаш дојде заглави лифтов да му објасни што човеком, кај да стисне од унатре. Бса точка. Верувале или не? Како мал се преправал како рокер, на тој начин што и мајки кратко подстрижена коса, на главата го ставал долниот дел на пиджамата, мафтајки со неа, имитирајки ги рокерите. Бса точка. Верувале или не? Како член на ННРВ во емисијата Ради Урневес, предизвикал паника со авторитетен пренос на спуштање на марсовци во Скопје. Боже, на Бубо да му поверуваш за сериозна работа е како да си добил седмица на лото, а да не си пополнил лифче. Бса точка. Верувале или не? Со групата токму така свиреле во Неготино. Организаторот ги замолил да свират потивко, бидејќи покривот на бината бил сомнителен. Само што заминале по завршениот концерт од Неготино, покривот кој издржал колку требало, се урнал. Бса точка. Верувале или не? Кога сме кај токму така, во радио остана материјал, ако ништо повеќе, да се направи еден добар албум. Иако од она ја што го имам како дигитален запис, квалитетот, веројатно со ремикси денеска можни, може да се избалансира да биде една квалитетна представа на групата. Никогаш не сте размислувале, бидејќи и до сега нема таква иницијатива, некои од дигитализираните снимки во радио да бидат објавени на носачна звук, да бидат обнародени. Секој има право да го добија некако своевремено, само Македонската радио телевизија имаше право на тие снимки и да ги емитува кога сака. Ние, покрај тоа што имаме снимано за Македонската радио телевизија, што сме работели снимки, бевме, кога се отвори М2 студиото,
Сигурно се сеќаваш дека Бело Дугме го сними првиот албум тука, потоа во студија, ако не се лажа, влегува Лепи Сол, работи албум. Ние бевме третиот состав кој си го откупи студиото и знам точно дека тоа не кошташе некаде околу 34.000 марки во тоа време. Откупивме студиото и снимивме материјал за албум, за токму така, на српско-хрватски јазик. Тогаш бидејќи тогашните кучи не издава едноставно, Македонија немаше уште... Ама пазар е занимаат да, интерес. Да. Снимивме доста, доста солиден и претежно технички одличен. Кој е собственик на тој материјал сега? Собственици на тој материјал сме ние, меѓу тоа мастерите, за жал, ги немаме. Предпоставувам дека се некаде во... не можам да ги обвинувам луѓето од куќата. Сомнително да се верува дека се во состојба и... за... Да, меѓу тоа јас дистрибуција, пак ќе се вратам на муаветот со Славе Димитров. Славе, мислам дека ми рече дека и тие снимки постојат во... во македонската радиотелевизија, ние не сме успеали, имаме ние снимки од тие, имаме, сега ги имаме во дигитална верзија на CD-а. Новите тие што требале да бидат објавени? Тие што требаше да бидат објавени. Меѓу тоа ги немаме мастерите од тогашните ленти направени, бидејќи јас носев копии, ги поминав, решив да ги поминам сите дискографски кучи за да пробаме да го издаеме материјалот. Најсериозна беше работата во Белград, каде што требаше продуцент да не биде Корнелија Ковач, тогаш бевме трето место на, на Суботичкиот фестивал. За оние кои воопшто не знаат, за наше чудо човекот сам ни се понуди и јас со него лично бев на состанок кај Станко Терзич во ПГП РТВ, а во, во Југотон беше последниот состанок и вечера со тогашниот нов уредник за рок и рол господинот Синиша Шкарица, кој што предпоставувам, ако не се лажам, беше последниот директор на Југото на време. Сега гледам баш промовира некое. И он како амбициозен човек и како човек кој што не знаеше ништо да отфрла, него се преслушаваше, имаше трпение, седна со мене, го преслушавме материјалот со подотворена врата. Се сеќам од една се појави Драго Млинарец, вика, се извинувам што ви сметам, дали можам вика да присуствувам да, да го слушам материјалот, ми изненади квалитетот на снимките, каде е вика ова сниман. И му кажуваме у М2, а тоа е онот студио што билеќи тоа беше стварно на добар глас, да, студиото. Го преслушавме цел материјал и се сеќавам на излегување Драго Млинарец на, на Шкарица му рече, ако се одлучите да го работите ова, да го продуцира. Јас би се нафатил да го продуцира. Ама да го работиме у Скопје. И да ме ремикс кај што треба да се нешто. И како заврши направи, работата? Да. Работата заврши со, со Шкарица на, на вечерата. Ми вика да ти го отворам, вика картите. Најголемите бендови во... Сега нема да ги спомнувам кои се бендовите. И македонските и југословенските. Најголемите бендови имаат продаено 5500 плочи во Македонија, тоа е рекорд, за тогаш борам за тоа време јас тоа бев. И 3500 плочи. И тогаш ми спомна, има вика, за чудо се случи вика некоја продажба на, на некој аудио касети и тоа на говорно издање, 24.000 касети од штампа вика у два дела, некој вика од некоја локална радиостаница. И у моментот не му кажав, после му кажав дека јас сум автор на, на тоа за да не, за да не го разводниме муавето. Тоа беа касетите на Династија на Крадарички начин. И тоа се продава исклучиво во на бензинските на Мак Петер. И човек ми кажа, за да не се исплати нам изданието, треба да покриеме 2000 плочи. 1000 ќе финансираме ние. Вие спремни ли сте да финансирате 1000? Спремни сме. Значи готово, договорено, плочата, можем утре да отштампаме. Сакате овој материјал, сакате со друг продуцент ова да се преснима. На... Која спречи работа? Не спречи никој. Наредното прашање му беше, дали ти сакаш да снимаш плоча, за сметаш дека од ова утре може да живеете како група, или сакаш утре на внуците да им покажеш дека дедо, дедо им има снимена плоча. Во овие услови,
ќе треба вика само да им се фалиш на внуците. Доколку сте спремни да дојдете во Белград или во Загреб да се преселите, и тогаш ми вади кај него у канцеларија, ми извади од од фјока. Сега ќе ти пуштам вика една група која што доколку се одлучат, и ме дадов вика оваа порода, доколку се одлучат да дојдат у Загреб и да земат пејач на кој што нема да му се познава по дикцијата дека не е од Хрватска или од Србија, а јас сум спремен вика да најдам тука таков човек, ќе ги направам група број 1 во Југославија да бидат. Конкорд ли бидат? Не, беа Триангл, што ми беше посебно задоволство тоа што не само поради тоа што брат ми свиреше у Триангл, не, Триангл нас, нам не беа одскотен нас, ние може би немаше да постоиме ако не беше тој концерт на Триангл и тоа појавување на Триангл. Да те прашам нешто, што може би е малко е скокотливо и ако со најдобра можна намера. Како тоа да никогаш не си бил во иста група заедничка, да кажеме, не може би деска некоја заедно со брат ти, со Трајко? Јас со Трајко сум свирал многу, кога беа младост група у Кавадарци, и со ним сум свирал по потреба, некогаш гитара, некогаш бас гитара, а бога ми сум лупави на бубњеви. Јас бев тогаш копилј, они свиреа и гранки, кога некој сакаше да бари некоја женска да лови или ќе ми реча копилј, ај ти свири една пауза, им го знаев цел репертуар од Адошо. Еднаш специјално направивме група за да свириме заедно, се викаше Паткон Вечноста. Јас, брат ми, клавиатуристот од тогашниот наш младост, Диме Иванов, и Ристо Ставров, кој што беше гитарист во групата на брат ми, на младост. И направивме инструментален бенд, свиревме джез-рок тука, свиравме Паткон Вечноста. Тоа ни е едина свирка во која што сме свирали официално заедно. Инаку работа која што малку луѓе знаат, секаде кај што сме настапувале ние како токму така на големи свирки, на концерти, секогаш брат ми бил на микс пултот и имал многу голема заслуга околу тоа како звучев е, а ние на специјалности беше свирка на живо. Многу убави спомени ја делам со Трајко и би сакал на крај само уште кратко да ми кажеш денес, токму така, има ли можност повторно да застане на сцена, да сними материјал? И ако застанувавте во Кавадарци на фестивалите кои му се посветени на Трајко, кажи ми дали да како бенд, како меморија може би да направите еден интересен камбек концерт или да направите нов албум? И второ, исто на кус. К15 може да заживее повторно? Сакаш од второто, сакаш од првото, кај сакаш? Да, и едното и другото, мислам дека и покрај тоа што има шанси и можат да заживеат, мислам дека нема да го имаат истиот успех како што бил тогаш. Се во своје време. Да, тоа е една работа. А втора работа е што токму така на некој начин не е реактивирано. Ние направивме, преаранжиравме една од Gentleman, например, ја преаранжирав, снимевме една нова песна, Валкан Балкан, која што помина одлично. Господице Малечка, имаме песната ни уснимена и за жал не е направен ремиксот, мислам задњата варијанта да седнеме да го средиме тоа, и звучи многу добро. Јас мислам дека се сеќаваш ти на таа песна. Не знам. Многу луѓе ја немаат слушнато, и некои што ја слушале не знаат дека е тоа наша песна. Не сме се откажали од идејата да издадеме CD и да направиме еден концерт во Скопје. К15? К15, мислам дека сега се многу мали шанси да се направи, за тоа што е, за жал, тоа е многу скапа работа. Со сегашниве цени, со сегашниве цени на производство на игра, на програма, мислам дека и на цените на рекламите, зошто го зборам ова? До сега никој не го платил К15 ние да го произведеме, а некој да го плати како производ. Освен македонска телевизија, тоа со тужба, присилени беа на крајот да ги платат парите за што ги дужат. Епа имате две можности, се се врти. К15 е една работа која што не знам дали
се знае, ние сме единствени кои што вративме пари, односно не ги ни земавме, пари за филм. Добивме пари за филм, го разработивме сценариото и кога почнаа околу филмот да се редат лешинари од поранешните филмски продукции, луѓе забаравени, кои што почнавме да мислиме дека ние го добивме филмот за да можат некои други луѓе да зимат преку нас хонорари. И се откажавме од тоа. Мислам дека не добрата работа која што би можела да го врати К-15 е едно филмско сценарио, сценарио кое и го имаме. Опрости, опрости, извини, извини, никогаш јас не ќе бидам тој, оној кој што те сака, пријателе мој. Опрости, опрости, извини, извини, никогаш јас не ќе бидам тој, оној кој што те сака. Нешто снимавме, не се сеќавам што беше у Гевгелија неколку дена. Едно са бајле седнуваме такви уморни на доручек. Ја, Бубо и Васе седиме у... Јадеме и тука до нас, на другата маса, седна еден, исто така бабачко као Бубо. И јадиме, кјутиме и овие само се гледаат, се меркаат еден со друг. Се меркаат и нема муабет ништо. И само Бубо вака му пренатој. И тој му вика, три вреки цементо. Му вика, а ти? И ја вика толку, три вреки цементо и некоја лопата песок. Тоа значи една вреќа цементо е 50 кила, значи Бубо тоа време имал некој 150 и некоја лопата, значи 150 кила, тука беше тоа. И така сите сладко се изнасмеавме и тоа би било. Да ви кажам, искрено ми фали таа дружбата со Бубо и со Васе после К-15. Реално, тоа е, ама секој сега си иде по својот пат. Ми викаат, како бе Бубо сега се запосли у влада, после у таква институција. И ја обично им одговарам, абе тоа е, ние сме научени, пошто и К-15 беше институција, лесно е сега човек од институција у институција да отиде. Тоа е, мене ми остана сега со вчерашни да ствараме друга институција, а Васе у Австралија, како што знаете, се ожени, па и бракот институција, има и брачна институција, така да човек кој е навикнат по институција да работи, тоа е. Една обврска и тоа пријатна да ти подарам една картичка Cashback World. Од нашите пријатели, од Cashback World Македонија. Оваа картичка можеш да искористиш кај повеќе од 800 трговски партнери низ Македонија и во повеќе од 47 земји низ Европа и светот. Каде и да патуваш. Тоа е оваа Cashback World картичка која ја добиваш како подарок од емисијата. Потоа благодарам многу. Ке ти се најде би сигурно. Малку е голем новчаникот, але не овој. Види, па однапред да прошири и да остави простор за повеќе пари. За твоја информација, јас сум веќе член тука. Ако? И али ова ми е програм. Никогаш не на однапред. Еве дупли попушчи си имам. Второ, ова е подарок од Тиквеш. Добиваш прекрасно вино, го пробавме денеска, еве, и од мене една книга, која обично велам дека... Стварно е добро. Јас сум, веројатно поумно би било да сум прочитал некоја туѓа книга или да сум превел нечија, ама сметав дека тоа не ми е интересно и дека во нашите простори, на нашите простори, а воопшто во Европа, некои луѓе во Англија се изненадени, мислејќи дека англиски, дека македонски превод од англиска книга, не знајќи дека таква не постои. Тоа е втора книга. Имав убава намера да направам 80-тите да ги сместам овде во една таква едиција, направив 80-та, 81-ва за други да ќе видиме. И ова е скапа работа. Колку и да сакаш и да знаеш во оваа земја, мораш и да имаш некој кој знае или има пари за да можеш ти помогне, за да оставиш нешто. Еве, ова е подарок. Од мене внатре, што е уште поинтересно за тебе како радио новинар поранешен, внатре аудио верзија со мои најави на целата книга. Одлично. Јас можам да ти се заблагодарам за учеството, за евоцирање на убави спомени во емисија која има чуден и кус наслов, веројатно во овој миг најкусиот наслов можеби во македонскиот
телевизиски простор, кој се вика БСО Точка, а не знам и како би нарекол собствената емисија поинаку, и во која што се надевам, која се надевам дека твоите внуци кои ќе те видат сега на телевизија, кои ќе оди емисијата, ќе кажат, не дедо, Бубо, еве си на телевизија. Ќе речат, еве ги бе Драган и Бубо. Да си ми живи здрав, заарно да се среќавам и на тоа. Ти благодарам што ме покани да бидам гостин. Малку ни е овој простор за ние да само си обетиме. Да, многу малку чепнавме. Јас веќе не сакам многу да се појавам на телевизија, али ако постои можност после некој време за втор дел, со задоволство ќе дојдам. Верувам дека ќе имаме причина, повод да се сретнеме. Да си доприкажеме за тоа што имаме многу работи заедно, што ги поминавме во нашите кариери и приватно и професионално. Ти благодарам уште еднаш.